21-та седница на Советот на општина Кочани, која се одржа денеска, помина без директен пренос на Канал 8 телевизијата и без емитување на снимка од телевизија Кочани, иако двата медиума беа присутни со камери. Можеби тоа беше причина што советниците речиси без дискусии ги поминаа точките на дневен ред, според логиката што ќе има политичка борба ако не ја видат и слушнат граѓаните. Исклучок од ова беше расправата помеѓу советничката од опозицијата Снежана Хаџипаунова и Ѓорги Алексов за информацијата за пошумување и заштита од ерозија на подрачјето на општина Кочани, поднесена од страна на подружницата Осогово на јавното претпријатие Македонски шуми. Ке молам представникот да ни одговори колку садници се засадени во општина Кочани и јас жалам што информацијата е само за спречување од ерозија. Зошто е така формулиран? Нели треба да биде колега во пресрет на тоа што се случува проблемот, што го говориме и што вие со транспарентите делувавте пред собранието, пред да дојдете на власт, дека ќе обезбедиме чист воздух за сите. Каде е сега тоа? Треба да ги вратиме снимките? На што реплицираше Алексов? Значи, најпрво треба да дискутираме само по дневниот ред, а не да дискутираме надвор од него. Колешки Снежана Хаџипунова, како секогаш, така и сега се јавувате од оваа говорница и злоупотребувате, говорејќи за некои ваши партиски интереси наместо за она што е точката од дневен ред, па дури од изгоре дека не ви се ни допаѓа како е напишана точката на дневниот ред по кој што дискутираме. Значи, на самиот почеток, ние сите едногласно го изгласавме дневниот ред по кој што дискутираме. Што се однесува по точката, значи, и по она што го зборите за дали е најзагаден или не е најзагаден град, мислам дека не сте во право и мислам дека сакате да навлечете некои ваши ставови кои што не се коректни и мислам дека посебно пак како член на Совет треба да се засрамите за она што го изјавивте тука од оваа говорница, а тоа е сите граѓани да поднесат тужба против општината за да земат оштета бидејќи дишат загаден воздух. Дали вие чувствувате било каква општествена одговорност од позицијата која што ја носите? Сите други точки од дневниот ред советниците ги усвоија со мнозинство гласови или едногласно, без посериозни дискусии. Меѓу нив, предлог плановите за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Гошо Викентиев во учебната 2019-2020 година. Информацијата за чистењето на одводните канали и речните корита на подрачјето на општина Кочани во 2018 година. Информацијата за водоснабдувањето и здравствената исправност и квалитетот на водата за пиење од градскиот водовод и другите водоснабдителни објекти во општината. Извештајот за работењето и планот за работа на комуналното јавно претпријатие Водовод за 2018 година, односно 2019 година, и предлог одлуката за давање согласност на комуналното јавно претпријатие Водовод за отпочнување процедура за добивање на лиценци за производство и продажба на електрична енергија и други. Седницата заврши со советнички прашања до градоначалникот за тековни проекти и друга проблематика од интерес на граѓаните.